Денес со почеток од 19 часот Битолскиот театар ќе ја изведе представата Отело во режија на Диего де Бреа на фестивалот на алтернативен театар во Акко, Израел, на кој фестивал учествуваат по втор пат. Екипата на Битолскиот театар веќе неколку денови се во Израел, каде посетија повеќе места и ги одржаа пробите. Покрај нив актерите секоја вечер имаа можност да уживаат во изведбите на другите актери и представи кои се изведуваат на повеќе локации во градот како дел од фестивалот. Главната улога во Отело ја игра Борча Ѓаковски, Дездемона, Екатерина Аневска, а во другите улоги се Никола Пројчевски, Валентина Грамосли, Маријан Георгиевски, Петар Горко, Иван Јерчик и Лина Чоревска. Во екипата во Израел се и директорот на Битолскиот театар Валентин Светозарев, како и уметничкиот директор Благој Мицевски. Битолскиот театар е единствениот од Македонија кој се представил во Израел на овој фестивал, а се работи за 30-тата изведба на Отело, представа со која гостуваа и на фестивалот во Нови Сад. Минатата година на фестивалот во Израел гостуваа со представа во режија на Благој Мицевски. Со представата Отело во 2014 се отвори драмската програма на фестивалот Охридско лето, а беше представена и минатата година во Велес во рамките на манифестацијата Велес град на културата. Битолскиот театар го очекува уште едно гостување до крајот на годината, тоа во Санта Барбара.